Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. И святый Дух. Аминь. Возлюбленные во Христа Бога, братья и сестры, Христос се вознесе! Вистина се вознесе! Христос се вознесе! Вистина се вознесе! Христос се вознесе! Вистина се вознесе! И радостни нас! И одонде се радостни на светите апостоли, что я добил овој ден, после ден на разделба между них и нивниот најсакан учител, Равуни Христос. Многу пати сме кажале, а и од собствено искуство сите знаеме, дека секоја разделба сама по себе создава тага, разделба со сакани, разделба со близки. Та може да биде кратка, може да биде долга. Кога патуваме од еден во друг континент, од еден од една држава во друга држава, далеко од нашата држава, далеко од нашиот континент, се збогуваме со близкиот, не без солзи и тага, не знаеки кога повторно ќе се видиме, и решени да живееме, просеки од Бога што побар за средба со саканиот, со кого се разделува. Уште поголема тага носи смртта, која се разделуваме со најблиските дома, во денот од нашето упокојување. Самото физичко отсуство на сакање рага чувство на тага, неможноста да го имате покрај се, да го гледате ликот на сакање. Отвора празнина во вашиот живот и таа празнина најчесто се доживува како недостаток на нешто без што не може. А гледајте, во случајот на светите апостоли, во денот на светото Христово вознесение се случува нешто спротивно. Откако Господ Христос им се објави на светите апостоли и ги прекори за нивното неверие и жестоко срдечие, за нивната тврдокорност. И откако им ги пружи сите докази за тоа дека тој не е привид, туку тој, нивниот сакан учител Христос, дотаму што побара од нив храна, да му принесат храна, зашто духот нема потреба од храна, а телото и костите има потреба од храна. А јас сум тој истиот, за кого што ви зборувало сите мои дружења со вас. И вие знаевте што се треба да се случи со мене.
I otkako velam i prekori za to što nim veruvam, na svetite ženi mironosici, na 20 patnici, po patok što odi po siroto Emaus, Luka i Kleopa. Христос ги изведе учениците свои надвор од Витанија, откако пред тоа им го вети испраќањето на Сесветиот и Живототворен Дух, како доказ дека не ги остава сами. И така, надвор од Витанија Христос застана, ги дигна раците, ги благослови своите ученици и се вознесуваше на небесата. А учениците, гледајки ја таа гледка, која што вообичаено би требала да предизвика тага во срцата и душата, душите нивни, тие се исполнија со радост голема. Зашто научија да го читаат и да го разбираат писмото. И се она што законите и светите пророци напишали за нивниот учител, нашиот животодавец и спасител Христос, распнат и воскреснат заради нас. И заради нас и нашето спасение и спасението на светот, вознесен на небеса. Но и Христос повторно ќе ни дојде, а ние треба да го поминеме патот што Тој го помина, живејќи со нас во времето од неговите 33 историско живење со нас во светот. Свети Серафим Саровски на едно место: нашето нему со вознесение го доживува како негово повторно доаѓање, неговото второ пришествие, неговото второ доаѓање во нашата средина. Откако ќе му со воскресниме нему воскреснатиот, Свети Серафим Саровски го доживува како наше совознесение, совознесение Христос. Тоа е патот, најмили мои, по кој што поминуваме. Секогаш, кога сме со Христа Господа, во цврста и нераскинлива заедница и во постојан, неиспрекинат дијалог со Него преку молитвата. А молитвата е личностна, поединечна, соборна, заедничка за сите. Но молејќи се, ние со Него разговараме, му ја отвараме душата своја за сите наши потреби и преку прозбените молитви бараме од Него да ни го даде се она без што реално не можеме. А се што е вишок и погубно за нас, Господ го слуша, но не го послушува за наше дума. Потоа, човекот има потреба за тоа што го добива од Господа, да му упати благодарствени молитви. И најпосле,
najvažnije, to što je najdostojistveno za čovjeka, kako spoznanje gospodnje, doksološki od molitven prinos, molitva ta Boga što go slavime Hrista, Gospoda raspnati od voskresnati od i vozeseni od zaradi nas. Bidejki smislata na naše to postojenje, ja naodjame vo sposobnosti, nije lugeto, od nego sozdateni, da go proslavime svoj sozdatel, svoj tvorec. I smislata na naše to večno nemo so postojenje, ja gledame vo ta sposobnost, nego co celi od naš život bez ostatok da si go proslavime. Господ милости да ни ја даде таа мудрост и сила во која што на денешен ден Бог ги облече неговите свети ученици во пресред на неговото свето и славно вознесение. Амин. Чести празник за многу години.